Во ребалансот на буџетот предвиден за изградба на античкиот театар Скопје, средствата наменети за проектот се укинати за над 80%. Ова потврдува дека СДС го блокира проектот. За жал на граѓаните, а за воля на вистината, ова ќе биде најнеуспешната влада која не инвестирала во културата. Овој антички театар од римско време е еден од најголемите и најзначајните објекти на Балканот и пошироко, кои со конзервација и реставрација ќе се возобнови и повторно ќе може да прими од 8.000 до 10.000 гледачи. Ово е еден од најважните проекти кој што во најмала рака, наместо да го блокира, треба да го реализира СДС преку Министерството за култура.